Со значително зголемено присуство на полицијата и со исклучително строги безбедносни мерки, но и невообичаено силни легитимирања и ограничувања дури и за новинарите, тричлената владина делегација, предводена од вице-премиерот Фатмир Битики, денеска во Прилеп за Денот на Народното востание, празнично дистанцирана од народот. Групи од граѓани, па дури и потомци на загинати борци, беа спречени да оддадат почит на хероите, иако регуларно и навремено биле најавени. Цел автобус носам, 50 души, не мораше сите 50 души, али четири-пет души можеше да не убацат со делегацијата и ние да положиме цвеќе, а не овие стари луѓе, што се сите над 85 години, да чекаат цел сат и пол. На што личи ова? А ние сме дошле од Скопје. Синоќа во 9:30 ми се јавија, вика, не можи, од внатрешни наредиле дека не можи со делегацијата, него да чекаме доле. Според информациите до кои дојде Алфа од свои извори, ваквите строги безбедносни мерки, а на кои од МВР интензивно работеле цела претходна недела, најверојатно биле резултат на стравот од реакциите на граѓаните заради актуелните политичко-економски состојби во земјава, а какви што имаше и во претходниве неколку години.